Оптимистички прогнози на гувернерот на Народната банка Трајко Славески. Според она што го изјави за магазинот Економија и бизнис, Славески очекува економскиот раст во 2026 да биде речиси 4%. Според него, јавните инвестиции во патната и во железничката инфраструктура, како и инфраструктурните проекти на локално ниво, ќе имаат важна улога во поддршката на економскиот раст. Домашната економија досега покажува релативна отпорност на светските ризици и ќе бележи солидно закрепнување и во наредниот период. Ваквите позитивни трендови се очекуваат и годинава, заедно со постепеното закрепнување на економиите на нашите најзначајни трговски партнери, како и засиленото остварување на инфраструктурните инвестиции во земјата. Оптимистички прогнози има и за инфлацијата. Гувернерот очекува дека годинава инфлацијата ќе има опаѓачки тренд и дека ќе стигне до историскиот просек од 2%. Инфлацијата ќе се движи по патека на надолно приспособување и се очекува дека ќе се сведе на 2,5% годинава, пошто постепено ќе се врати на својот историски просек од речиси 2%. Пред неколку дена Мицкоски изјави дека инфлацијата се движи околу 4%, но и тој очекува да падне. Па мислам дека околу 4% ќе се движи годишната инфлација. Тоа го зборуваме веќе со месеци. И тоа што ние го правиме се зачестени контроли на Државниот пазарен инспекторат, зачестени контроли на Комисијата за заштита на конкуренција. Во ноември месец минатата година, Народната банка проектираше дека 2025 година ќе ја завршиме со годишна инфлација од околу 3,9%, а во 2026 очекувањата беа дека таа ќе се смири и ќе биде некаде околу 2,5%.